Во сите тие национални движења имало и воопшто има многу цик-цак линии. Ту се оди напред, ту се оди назад, а понекогаш се стои и во едно место. Во историјата на тие движења станаа длабоки промени создадени од нови услови. Со тоа стана нови прегрупирања на општествените сили и се јавија нови сили и фактори. Воопшто се изменија политичко-економските и социјалните сили, без при тоа да се изменат методите, походот во работата и во борбата. И затоа некои од тие движења стоеја и се уште стојат на една замрзната точка. Токму така беше и со македонското, па и со хрватското и со другите национални движења во минатото. Националното прашање е дел од социјалното прашање. Додека има економско и социјално робство, додека човек е експлоатиран од човека, секогаш и секаде ќе има национално робство. Но ние, македонците, кои со векови страдавме и бевме во политичко и социјално робство, најдобро го знаеме тоа во практиката. Во 1947 година Шатев престојува во Софија и со видни општественици, членови на раководството на Бугарската комунистичка партија, го актуализира прашањето за припојувањето на Пиринскиот дел кон Народна република Македонија. Арно, ама дојдените неродени од времето на нашата борба беа посилни. Не им се сакаше Македонија да расте како самостална. Едни се определија за каде Бугарија, други се определуваа прему Србија и така стоидеја конфликтите меѓу старите борци, што знаат што е борба, што знаат што е да бидеш жертва за родината. И испаднахме во немилост. И Ченто, и Павел Шатев, јас бех помлада, па не ме прости и мене. Во злокобната 1948 година е објавена резолуцијата на Информбирото. Тоа ги заострува односите со Советскиот сојуз, но и со Бугарија. Воспоставената културна автономија во Пиринска Македонија е укината, а со тоа е запрен и процесот за нејзино припојување кон Народна република Македонија. Судбината му беше тешка. Удбашите го малтретира. Не можеше да најде заедничок език со таквие како Павел, како Пемпо, со Колишевски. Тие беа луѓе на Белград, докато Павел Шатев остана непримиримиот македонски борец. Дури не најде заеднички език и с Димитар Влахов, затоа што Димитар Влахов беше поитар и можеше да се бавцува по секое време кое него му годи. Павел Шатев никога не прекрши својот прав пат во борбата да биде син на Македонија до крај на својот живот. Кога дојдам во Скопје, ја го побарав. Го видам тој. Таа жива легенда наша да се запознам. Скромен човек. Што да им кажам, бе силно изненаден. Ништо не давам 5 пари за тоа, јас му викам, па вие сте биле ово. Па да, беше тоа, знаеш како ти е нашот народ има. Се борел и така ста, и јас сум еден за тие така. Со еден, без да дава на тоа некој посебно значење или да се горде. Кај Влахов беше нешто друго. Сакаше да се знае кој е он. И така напред. Овој делуваше еден изморедно скромно. А така се држеше и во парламентот и на седмите на президиумот. Ако не чувствува потреба и да треба нешто да интервенира, седи слуша, прави некои белешки. И после одеше доста по градовите од Македонија. Еднаш ги тераше да одим заедно Штип, бидејќи таму сум роден, а он пак има некои сеќавања за
za gradov za toj deo na Makedonije i така napravno. Ja tu uvek ne znam što beše ne uspjela da sam igrao. Znam da je bilo u Svetogija Veska, sveka da je ime, sveka da je bilo za ova Makedonija, to je prva naša država, така napravno, mora na to da čuvamo svega u što se bojim vremenja, ništo ne je sigurno, davajte nekoj da je dovede u prašanje naše samostojnosti, tako napravno. Ne beše mnogo duševan su pa tu čuvanje naše na Jugoslovenskoj federacija prinaše kao nešto što je rešeno i se nadelaše da imamo neke kao pozicije a država gde i se proklamiraš da je tamo sita republika i tako. Во јуни 1949 Шатев е уапсен. Неочекувано. Големо разочарување и изненадување кај него, неговото семејство и кај сите што го познаваа во Македонија, Бугарија и Југославија. Апсењето е извршено во Загреб, каде по заседанието на Сојузното собрание во Белград дошол во посета на семејството, кое тука живеело. Стражарно е спроведен во Скопје. Формалното обвинение е дека е потенцијален непријател на ПНРЈ, бидејќи соработувал со Советскиот сојуз. Во истражниот затвор во Скопје бил цели 11 месеци. Потоа е депортиран во Битола, каде иако формално слободен, секојдневно е под присмотра на УДБА. Таму останува се до смртта на 30 јануари 1951 година. Тој е еден од илјадниците македонски патриоти и страдалници, апсени и судени само врз основа на нечии неутврдени сомневања. Кон Шатев, последниот гемиџија, имале респект и должна почит турскиот султан и бугарскиот цар. Тие го амнестираа и помилуваа за докажани кривични дела за кои бил осуден. Но југословенскиот маршал и неговите македонски соработници ниту го респектираа, ниту го помилуваа. Напротив, кон него беа сурови и немилосрдни. Без суд го осудија за несторени и недокажани дела.